Zakonska regulativa za bankrotna fizička lica u Republika Makedonija ne postoji. Takva zakonska regulativa postoji u razvijenite državi na evropski od kontinent, ponatomo postoji u Sjedinjenih Amerikanskih državi, Australija, Kanada. A bankrotna fizička lica u Sjedinjenih Amerikanskih državi, na primjer, u 34. godina zakonskata regulativa kažuva deka predstavlja pravan akt со кој што на физичкото лице, кој што е во делгови, му се дава право за чесен почеток, чесен нов почеток во неговиот живот. Значи, со банкрот на физички лица во Република Македонија, прво би требало да има добра платформа на владење на правото, понатаму да се донесе соодветна законска регулатива, и да му се овозможи на физичкото лице, кое што е несолвентно, што значи дека не може да ги плаќа долговите, ниту своите средноручни обврски, би требало да му се овозможи свеж почеток. Или преку, репрограмирање на неговите долгови, или преку продажба на имотот кој што го и се покриле должничко-доверителните односи кои што тоа лице ги има кон други доверители. А делот